ова издание на Newsflash ке гледате. Се уште се води дебата во законодавниот дом во САД околу укинувањето на правото на американските председатели да објавуваат војна без дозвола од Конгресот. Со какви се потешкоти и се соочуваат семејствата на загинатите американски војници од Афганистан? Албанија привремено е домакин на околу 600 афганистански бегалци. Како се снаоѓаат во новиот привремен дом во студентските домови на Универзитетот во Тирана? Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јован Чонавмуски. Со едноминутно молчање во знак на почит кон жртвите од пожарот во модуларната ковид болница во Тетово, на денешната вонредна седница владата донесе одлука да биде прогласена тридневна жалост. Владата донесе одлука да ја прифати понудата на дел од сојузничките сили во НАТО да испратат стручни лица за истраги со пожари за да помогнат во утврдувањето на причините за пожарот. Од останатите вести, едно од последните наследства од терористичките напади од 11. септември 2001 година може би конечно ќе биде укинато од страна на американските законодавци кои сакаат да ги ограничат надлежностите на председателот сам да прогласува војна. На оваа тема истражуваше Кетрин Гибсон. Американските сили беа нападнати додека евакуираа американци и афганистанци од Кабул. Американската мисија во Афганистан заврши. Речи си две децении откако Американскиот Конгрес и даде моќ на Белата куќа да води војна таму. Овластувањата исто така го покрива и конфликтот во Ирак, а беа искористени за операциите во Сирија и Јемен и за нападот врз иранскиот генерал Касим Солеймани. 20 години различни администрации го толкуваат текстот на резолуцијата за да искористат и во нови земји да го прошират списокот на слабо поврзани групи. Овој процес речиси го исклучи Конгресот од неговата фундаментална одговорност да одлучува по прашање за војна и мир. Според американскиот устав, Конгресот е тој кој има овластување да објави војна, но авторизациите за користење на воена сила изгласани во 2001-та и 2002-та им дадоа на американските председатели широки овластувања за интервенции во странство. Председателите се повеќе одлучуваат сами и на Конгресот му кажуваат минимално за воените акции. Председателот и нивните адвокати гледаат во овластување старо 20 години за да ги оправдаат своите акции. Ако не преземеме ништо, не треба да бидеме изненадени од исходот. Предходно годинава, пред евакуациите од Кабул, Белата куќа сигнализираше дека има волја да соработува со Конгресот за овие овластувања да бидат заменети со построга рамка. Тие треба да вклучат конкретни последици како ограничување на финансирањето, пократки рокови за председателот извршната власт да мора да добијат конгресна подршка за акциите, во спротивно финансирањето би имало рок. Напорите во минатото за укинување на овластувањата наидуваа на противање од председателите од двете политички партии, како и на критики од страна на републиканците, според кои тоа би можело да им наштети на американските одговори при евентуални терористички напади. Овде имаме иста цел, може би имаме малку различни начини на стигнување до неа. Исто така треба да избегнуваме дебати за вечни војни, зашто тој имплицира дека нашите контратерористички активности се нелегални, непотребни. Како сенатор, Бајден работеше на постигнување по голема мог за надзор на Конгресот врз војните овластувања на председателот. Сега, кога е во Белата куќа, постои чувство дека Конгресот ќе може да ја врати контролата за една од неговите најважни одговорности. На тоа гледам како на фундаментално прашање на искреност кон американската јавност, можност председателот да биде одговорен за оправдувањата што би ги давал во иднина. Клучен комитет во Сенатот ги одобри укинувањата на овластувањата на почетокот на летово, со што се отвори патот тоа да биде направено и на пленарна седница кога Сенатот ќе продолжи со работа по одморите. Со какви потешкоти се соочуваа семејствата на загинатите американски војници од Афганистан? Сторија по повод 20 години од терористичките напади на 11. септември 2001 година. Крис беше голем човек.
Кога мислам на Крис, мислам на се она за што се залагаше тој и колку ја сакаше оваа земја. Никогаш не мислевме дека нешто ќе му се случи, но кога ја гледам цифрата, 2400 убиени, сваќам дека мојот сопруг беше еден од оние убиени во Афганистан. Тешко е. Често велам дека има мажи и жени кои се подготвени да се борат и да умрат за други, дека ја сакаат Америка толку многу што се подготвени да дадат се. На луѓето им е непријатно околу нас. Ние само сакаме да осигураме властите да не забораваат дека истовремено сме и мајка и татко на децата. Не сум само јас, иако можам да им ја олеснам тежината на овие семејства, макар еден ден ќе направам се што можам. My husband's blood is in their soil. And General Dunford brought me for the first time. Сакав да одам во Афганистан, да научам за земјата, бидејќи крвта на мојот сопруг е на нивна почва. Генералот Жозеф Дунфорд ме однесе таму, поранешен председател на Сдружениот штаб. Бев многу возбудена. Тоа патување на вистина ми го промени животот. Чувствувам како да ми се врати дел од моето срце. Еднаш председателот рече, дали ќе ги испратите вашите синови или керки? А јас на тоа велам, да. Јас би го дала мојот сопруг уште 1000 пати за оваа земја. И тој би го дал својот живот уште 1000 пати. Но она што ме буди ноке и што ме прогонува е тоа што луѓето треба да знаат зошто умре. Зошто умре во Афганистан. И ако не го знаеме одговорот, треба како земја да се запрашаме. Зошто? Ако мојот сопруг влезе овде сега и седне со нас, што ќе му кажеме? Војната е завршена. Сите ги прашуваат семејствата. Дали вредеше? На тоа прашање треба да одговори американскиот народ. Мојот сопруг не беше мој. Кога го испрати во војна, јас си го дадов на Америка. И затоа го молам американскиот народ да праша. Дали вредеше се тоа? Албанија привремено е домакин на околу 600 афганистански бегалци. Како се сноѓаат во новиот привремен дом на Универзитетот во Тирана? Илирија Наголи од албанскиот сервис на Гласот на Америка разговараше со некој од нив. Децата безгрижно си играат надвор додека нивните родители се навикнуваат на животот во студентските домови на Универзитетот во Тирана, нивниот нов привремен дом. Зија Гула Зими беше главна и одговорна уредничка на Афганистанската женска новинска агенција во Херат. Кога талибанците ја превзеле контролата, побегнала од Кабул, а потоа била пренесена со авион во Албанија. I lost everything. Загубив се. Мојата работа, семејството, се е изгубено. Everything lost. Иако сега е безбедна, таа се грижи за семејството кое го остави зад себе. Талибанците ги следат семејствата на новинарите. Може би ќе ги најдат и ќе ги убијат. Физички, јас сум тука, но моето срце е во мојата земја, со мојот народ. Се разбира, сакам да продолжам да работам како новинар. 16-годишниот Мухамед Иса дојде во Албанија со своите родители, сестра и брат. Неколку дена порано имаше надежи, соништа и планови за еднината. Сега се се смени. My father was... because he was also a journalist. Татко ми беше новинар, предаваше на универзитет. Талибанците многупати му се закалува. Поради тоа моравме да емигрираме овде. Неговото семејство исто така е од Херат, а да стигнете во Кабул не е лесно. Талибанците дојде и ги откажа сите летови од Херат до Кабул. Моравме прво да стигнеме до Кабул. Се качивме со автобус, ни треба 24 часа. Беше многу тешко. Принудени да ја напуштат својата земја, евакуираните велат дека ја ценат помошта на Албанија. Албанија беше една од првите земји што се согласи да ги превземе загрозените афганистанци, првично велејки дека ќе има стотици луѓе, а подоцна таа бројка се искачи до 4000 лица. Во ова издание на Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Ви благодарам на вниманието. Имајте убав ден. Пријатно.